Државното кикбоксинг првенство, чиј домакин викендов беше Скопје, на кикбоксерите на Штипски Гладијатор им донесе вкупно пет медали. Јас на државното првенство настапив во дисциплината кик лајт во категорија на минус 74 килограми. Го освоив третото место и сум задоволен од мојот успех. Така како што и задоволен сум и од успехот на моите клубски другари. Меѓу штипските кикбоксери беа и малите Мила и Јован, кои дебитираа со сребро, односно со бронза. Успеав да го освојам второто место и во Штип да го понесам сребрениот медал. Среќна сум за постигнатиот успех и се надевам дека и натаму ќе продолжам со освојување на бројни медали. Јас се натпреваруваше и доби трето место, бронзен медал. И јас сум многу среќен за мојот натпревар. Имаше само еден противник и се степавме и ја добив неколку поени и он доби неколку поени. Антонио Петров е вториот освојувач на државно злато. Јас настапив во дисциплината кик лајт во категоријата до 69 килограми и го освоив златниот медал. Веќе следната недела, на 23 февруари, ќе настапиме во Босна и Херцеговина. Таму ќе се бориме јас, Славче Арсов, Никола Нацев, Маријан Попадинов и Мила Ѓоргиева. Носител на златен медал беше и Славче Арсов, кој настапи во категорија до 79 килограми.